Свети Трифун или Свети Валентин, два празника кои се слават во исти ден, 14 февруари. И додека многумина во Македонија, како во минатото, така и сега, го празнуваат православниот светец Трифун, заштитникот на лозјата и овошките, во поново време сѐ повеќе се одбележува и Свети Валентин, односно Денот на влюбените. Излозите на многу дуќани се во знакот на љубовта. Трифун. А Свети Валентин? Не. А како ќе го прославите Трифун? Како планирате да? Со ракија и вино. Славевме на времето Свети Валентајн, но сега у години сме више, готово. За мене, мислам, добро е да негуваме нашите вредности, Свети Трифун, јас не го практикувам Свети Валентин. Јас го празнувам така празнично со друштво, со добра музика, со добро вино, традиционално. За Свети Трифун пак се закројуваат лозовите насади, се означува почетокот на режењето на лозјата и новата сезона. Дел од охридските угостители за овој ден ќе се обидат двата празници да ги спојат во едно. На гостите кои ќе дојдат во Вила Винарија да престојуваат, да преноќат тука, ќе добијат бесплатно вино, значи за добре дојде и вечерта сигурно можност да дегустираат повеќе вина. Да се обележи заедно нашиот едниот Свети Трифун и секако и католичкиот, некои го слават и тој празник. За влюбените организираме убава романтична вечера во руфтоп ресторантот со добар поглед кон Охрид, а за оние кои го прославуваат Свети Трифун и љубителите на виното, им организираме убава вечер. Иако различни, и Свети Валентин и Свети Трифун имаат нешто заедничко, а тоа е виното и љубовта.